Почитувани гледачи, ви посакувам добро дојде во второто издание на емисијата Очи во очи за оваа работна седмица заедно со мене Огнен Јаненски, каде што ќе разговараме со оглед на датумот за па веќе стандардни теми, но оваа година 1 септември е малку поразличен од останатите, односно од претходните години. Доколку сте навикнати во изминатиот период, а и ние медиумските работници во суштина кога доаѓа 1 септември секогаш ги имаме истите теми со огромен обем на работа, но сепак тоа од истиот аспект. Најчесто на словите кои што ги читате, почна новата учебна година со старите проблеми, првачињата, изјавите, како тоа изгледа, па како се чувствуваат, дали ќе се променат некои работи, па одма тука се отвораат темите за учебниците и слично. Оваа година дополнително на 1 септември започнуваат и новите борби, веројатно на средношколскиот пленум, како што имаат најавено самите по однос на собирот кој што го имаат вечерва, и нивната борба по однос на се она што се случуваше во минатата учебна година. И она што годинава е поразлично, а тоа е дека опозицијата се врати во Собранието на Република Македонија. И токму насловот, кој долу може веќе и да се испише на екранот, станува збор за тоа 1 септември секој се врати во својата клупа. Дали Леси се врати дома или пак не, ќе разговараме токму во денешното издание на Очи во очи. Во продолжение ќе ги проследиме изјавите на Илија Димовски и на Зоран Заев по однос на политичките случувања, па се враќаме во студиото каде на 0260-91924 или 925 имате можност да се јавувате и да го споделите вашето мислење по однос на тоа кој каде, зошто и како се врати во својата клупа. Се разбира ваше изборот дали ќе зборувате за првачињата, основците, средношколците или за пратениците. Се што ние постапивме како пратеничка група и се што ќе постапуваме во иднина е исклучиво поврзано со нашата намера и желба Република Македонија да биде стабилна демократија, стабилна држава, во која што концентрација на енергијата на политичките партии нема да бидат политичките манипулации, подметнувања и игри, туку ќе се концентрираме на стотици и стотици вакви проекти за какви што денеска ви зборував. Ќе се концентрираме на економскиот развој, ќе се концентрираме на подобрување на животните и екзистенцијални услови на граѓаните, ќе се концентрираме на подобрување на инфраструктурата во Република Македонија. Значи, тоа е одговорот. Нема да дозволиме, како што не дозволивме ни досега, ни одсега да бидеме внесени во политички манипулации. Најавувам дека пратеничката група на СДСМ и коалицијските партнери, кој што целиот овој период работеше на теренот со граѓаните, продолжува да действува во парламентот за да го обезбеди спроведувањето на постигнатиот договор од 2 јуни, односно 15 јули. До 15 септември да се избере специјалниот јавен обвинител кој согласно уставот и законите ќе обезбеди владење на правото, ќе ги превземе материјалите од прислушувањето и потребните действија за делата што произлегуваат од нив. До 20 октомври да се избере преодната влада, да се направат потребните законски измени за правосудството, изборното законодавство, целосно нов избирачки список во медиумската сфера и така натаму. Доколку да речеме во однос на образованието, читате наслови по медиумите за започна новата учебна година со старите проблеми, овој пат може да читаме во однос на политичката сфера, да речеме, наслови од типот на започна новата сезона на работа во Собранието со старите проблеми. Во секој случај, се она што се случуваше во изминатиот период од зимата наваму и низ пролетта со одредена пауза за време на летните одмори, бидејќи нели се мора да оди на одмор во Република Македонија, се враќаме назад со сите жешки теми кои што се разговараат до пред летната пауза. Како што се најавува, и според оно што е предвидувано, и според договорот од Пржино, и според сите политички случувања, не очекува веројатно продолжување на летото по однос на жештината и односно жестината која што би се користела во политиката, и ќе имаме доста за разговарање во оваа емисија, а и пролетта нема да биде ништо помалку во 2016-тата со оглед на престојните предвремени парламентарни избори. Во секој случај, секој се врати во својата клупа, зборувајте за она што мислите дека вам повеќе ви лежи, дали тоа е за образованието, по однос на основците, проблемите со учебници, дали е тоа за средношколците и нивната борба, или пак како сакате за пратениците, се едно. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Па, хај, честито, нека ви е првиот работен ден.
Првиот училишен ден, да. Се уште, да ви кажам, станувам во паника наутро на 1 септември, еве колку веќе не сум во училишните клупи, и во паника станувам дека доцнам за наш школа. Знаете, да ви кажам, јас сум генерација 49-50 година, прво одделение бев. Так. Ја уште сонувам, го сонувам мојот прв училишен ден. Так. Ако ми верувате. Ви верувам, и тоа е веројатно нешто што останува длабоко врежано во сеќавањето. Замислите 49-50 година, кои услови ги имавме ние, како деца, веднаш после војната. Меѓутоа, детството е детство, покрива се, едно. Так. А меѓутоа, како стареме, секој прв ден во било што, во било која работа, е многу потежок и многу потешки белези остава во животот. За првиот ден во на пратениците во своите клупи, па ми доаѓа како повторувачи. Прв ден беше после 24 декември. Прв ден беше после едно, после друго. Се капом и шаком ветува власта, меѓутоа која ќе дојдат претениците, која за најобичен закон, кога имам амандман, или едноставно дали е министерот или е заменик министерот или е некој од вработените од тоа министерство, било која област да се работи, не дочекува да се прочита амандманот, тој вели се отфрла. Добро. Тој кој амандмани, некои технички грешки, заприка, точка, голема буква, тоа не е амандман. Суштината на амандманот е битна. Добро. Јас се надевам дека бар сега, многу ми е криво што не водат странци, ама бар сега ќе се придржуваат на одредбите од пржино. Добро. Се надевам дека секој ќе има памет да продолжиме како треба. Благодарам многу. Ви благодарам и јас за јавувањето. Поздрав до вас. Ме подсетивте во првиот дел на разговорот поднос на првиот училишен ден на еден виц кој што го читам една шега по социјалните мрежи овие два дена. Вели, почнува вака, вели, станувај ајде, и сега момчето се обреќа и вели, не можам мамо, губам првите часови, нема да имаме часови. И му се врти личноста и му вели, Скоту, станувај, на работа доцниш, и не сум ти мајка, жена сум ти. Добар ден, дали се слушаме со некого? Добар ден. Дали имаме некој на линија? Имаме некој на линија, ма некако тивко. Добар ден. Ало? Да, ве слушам, повелете. Не слушате. Да. Дали може ова господјава прва што се јавува да остави некој што има деца да им честита поаѓање во училиште, да поздрави нешто, или главен приоритет е тоа? Ајде да слушнеме песната, повелете. Па децата да им е со среќа поаѓање во училиште. Так. Пратениците да се постават стварно на своите пратенички места, зашто се избрани. Меѓутоа, прекинете, а нека дозволи да се јави некој друг. Како може она да биде и правник, и адвокат, и све. Добро. Ете тоа само беше. Поздрав. Поздрав и до вас, и благодарам за јавувањето. Дел од пратениците, вака кога ќе разговарате со луѓето, може и да се сметаат и како правачиња, со оглед на тоа дека дел од нив прв пат ќе се внуваат во пратенички клупи, од оние кои што се вратија во своите клупи. Добар ден. Добар ден. Дали имаме некој на линија? Ало, јас сум. Да, вие сте, повелете. Сакам прво да искажам една забелешка на вашата телевизија, иако сум најредовен гледач. Ајде. Пред десетина... Ова немојте да вземите злонамерно. Ајде. Пред десетина дена очекував да поставите, вие не бевте
Aj si pomlad, odmah ću se obraćam na ti. Ajde. Ne veće prezvjeten. Očekujem jedna tema da mnogo bitna da bide. Da li s odvetnog odbeležavme 18. avgust den od narama? Imaš je što da se kaže, međutim, nemaš je takva tema. Vore, možda neka je druga prilika. Tako, poveri. Svega za današnja ova tema. I slušao izjavite što bije svega gledavte, a imaš i na vesti i na koordinatorot na Tapamane i na SDS, odnosno na Zajev. Izjavate na Ilija Demonski minirčeše na pestona na petel. Petelom koga peje, miži, zato što si je znaje na pamet pesmata. Evo ovo druga prilika, ako me sluša, neka objasni na ova deka sedele doma zemale plati. To je beše tako zato što ne im bio svoja ostavkite. No, neka objasni kako 8 godini, odnosno, pardon, 4 godini, 8 pati, golemi od košarkaš, predsjedatelj Sena Košarkaška federacija, 4 pati, odnosno 8 pati vleze u sobranje, pa zemaše plata. A izjavata na Zajev, znači je samo podsjetovanje na rokovite koji se dogovoreni i sprema ono što to go kaže, treba da gi počituva. To je dade vetovanje deka će gi počituva, a to je deka donesle zakoni, nije točno. Tije samo štanca zakoni, bez da gi vidati naslovite. Ili ja dimuski tvrdom deka 5 naslovi od tije zakoni što gi glasaše, ne gi ima videno naslovite, a ne suštinata. No, videći će bide pod nadzor na Evropska komisija, bar verovam. Mora da se sprovede dogovor od Bopržino, a na opozicijata i posakujem da bude konstruktivna v parlament, dokoliko se ne se početuva rokovite, da kombinira kako da rečem protesti i nadvor socijalato građansko opštevstvo, no i na govornica v parlament. Vi blagodaram. Vi blagodaram i ja za javuvanjeto. Pozdrav do vas. Da li imamo nekoj druk na linija? Dobar den. Halo, pozdravam Loza od Kumanova. Pozdrav do vas, povelite Loza. E vaka, me raduva što opozicijeta se vrati vo sobranje i to je ušte jedan, da kažem, demokratski gest što go napravi za Evropskata unija. Vidi, do sega gi održuva tretovanja, to što gi dava od Pržina. Ама Илија Димовски срамота, значи сака се да ја понижи опозицијата, тоа е срамно за него. Него не ме чуди, тој него завршил факултетот и не знае уште како да се однесува. Второ, не може, тие не влегуваат, тој не им дава плата. Па тие не се оголија до кожа, и криминал на секоја на секој метар во Скопје и издржавава. Добро. Значи, од ние сме се оголени, а да опозицијата взимала пари некако, ајде, незаслужено. Тоа да престане еднаш. Добро. Е така. Ве поздравувам. Ве поздравувам и јас. Заочалам место, другите може би душе близници ќе се јават. Добро, ви благодарам. Е, да, поздрав до вас, ви благодарам за јавувањето и убав ден во Куманово. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Браво, добар ден. Ве слушам, повелете. Повелете сава, кај шо опозицијата го испочитува договорот од Пржино и да дени озбор дека се врати у клубите, у парламентот, пеки тоа го почиту, мислете да го кажеме дека се држи до договор. Ама декорот што се случи театарот денеска пред собрание и во самото собрание, ама буквално не можам да го разберам. Оние гадомцине, тие ќепапите што се лигаваат затоа што не им даваат работни места, кој ни ги донесе денеска пред собрание? Дај некому дадат на тој пандов и на таа што кажува приказки, нека им дадат некое работно место како што му дадоа на овој глумецов, на Тони и на оној другиот режисерот што им дадоа место, нека се тргнат. Значи, мислам денеска беа смешни, а оно што го каза Илија Димовски во парламентот, мислам дека прво и прво нели до вчера плачева и молеа за конструкција овие од власта. Па сега денеска доаѓа, денеска до се покажува конструктивност, да се држиме до договорот, па денеска спуштаме ниски топки. Искача она како држ ми го Копилево да се насмеам на Копилјаркава со таа пекчерашната што правеа циркузијада со тие слигиде, наместо да гледа да чута таму, затоа што тек сеја ке почне смешките циркузите, они уште се силат и се чаталат. Мислам, по-ниска работа од ова денеска нема. И на крај краева,
Ако некој треба да одговара затоа што вие комуњари ве взимале плата 15 месеца, тоа се они затоа што не ја завршија работата, не им ги земаа мандатите и покри тоа што ја ставија од ланиот декември на дневната точката на дневен ред. Значи нема потреба нив да им се лута, треба они да се кажат дека они се криви. Нема храброст да им ги земат мандатите. И сега што денеска се смее. Треба се покри да чути бе. Толку пријатно. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден, колега. Ве слушам, повелете, Пепи. Фала, поздрав до сите. Поздрав и до вас, повелете. Значи, оф, леле, радио, се збркав. И до сите во 24, колеги. Да, благодарам, повелете. Значи, вчера реков, малку верувам, сега ич не верувам. Ги гледав сите дебатни емисии. И топ тема, и анализа, и сутиката, не може монстру да влезе во тоа. Не може ова. Не може ништо да се постигне огнет, по моје мислење, да, додека не се одреди јак овој обвинител кој ќе испит, а тие се испитани и вистините се во Германија, снимците, да не почни парламентот, што вика заед, ќе чекаме преодна влада да биде, не, одна веднаш протести, или да искочат од парламент. Ако не се одреди вистински обвинител, ако се одреди вистински и почне да работи, тогаш да работат и СДС. Иначе да искочат надвор, пресобрање, како што и искочија тогаш. И како искочија за време на господинот Бранко. Добре. Тоа е моја мислење. Не може вака да се лажи народот више. Народ, демократија е. Власта е во народот. Во нас. Поздрав од Петар Христовски, Пепи. И благодарам за јавувањето. Поздрав и до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Здраво, Македонија. Повелете, ве слушам. Од Шипка Враковенство. Поздрав до вас, повелете. Ни 1. септември, ни свети 1. септември да дојде, не може профило на СДСМ да се промени. Се знае. Кога првите луѓе влегуваат во парламент, најпаметните избрани, и почнуваат со простачкиот и брутален вокабулар. Прво тоа е знак дека песната е иста, плочата е иста. Луѓето не можеме да ги обременуваме, толку можат и толку знаат. Знаат само окупација на университетите, нелегитимни племени, невладнини, навлекување на младите, кампување, почисти и закани, закани, закани. Друго нешто, ако понудите, тогаш ќе биде интересно. Не интересно, него во прашање Македонија. Ако малце имате совест, ќе ги скратите овие работи кои станаа ноќна мора на секој граѓанин на Македонија. Не може Македонија да биде заложник на друштво што продолжува да ја силува Македонија. Тоа треба да ви се вреже во главите. Друго ништо, секи си дојде, луѓе, граѓански размислувајте малце. Оти вака, ако продолжите од првиот момент на нож, самиот нож ќе се врати на вас и ќе го добиете тоа што го заслужувате. Благодарам многу и пријат. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Да, тоа е аналогија со однос на Стокхолмскиот синдром, каде што киднапираните имаат емпатичност и сочувствителност со киднаперите и нивните желби. Добар ден, дали имаме некој друг на линија? Да, добар ден. Ало, добар ден. Да, повелете. Стеван на телефон од село Десово, Прилепско. Поздрав до вас, Стеван и до Десово. За разлика од овој господин, јас никош ничам да коментирам, ама сепак мислам дека Весел Кабаре, како се вика, не знам, Весел Кабаре, што нам очни повај. Добро. Јас сум автоктон македонец, и по крв, и по јазик. Мене многу ми е битно. Многу ви е битно мене што сега влезе опозицијата во парламентот. Но, ако правиме на споредба с тема учениците и политиката, учениците имаат цел. Значи да науча нешто и да се воздигна малце погоре. Ако опозицијата остане на она ниво како што беше до сега, пубо да не влегува. Пубо да не влегува. Еден пример само сакам да кажам,
за овие што кажува дека земале пари, ама не оделе на работа. Јас работев една фирма во Прилеп за наменски производи. Добро. Долго едно време чекав некоја си смола, не дојде и дојде смолата. Ама тој Вилушкаро се, Бог него прости умрење, Вилушкаристо, ги истори сите бурина, таму 3-4 бурина ги истори и останавани без работа цела година. И директор, со смола буринјата? И тој вика вака, убаво овој човек да не идеше на работа до пензија да го плаќам и не го ова што ќе направи. Така и јас сакам да се надоврзам. Овие парламентарци што се сега во Македонија, тие не се македонски парламентарци, убаво да не одат на работа, бидејќи тие може за неколку сати 500 закони да донесат. Убаво нека не одат на работа на крајот од нивниот мандат, нека ги донесат сите закони и нека си појдат дома. Добро. Поентата не знам сега дали ми разбравте, но мислам дека квалитетот од кога замина опозицијата го немаше во парламентот. Во никој случај. Во никој случај. Се надевам дека сега многу ќе помогнат. Многу ќе помогнат и за бомбите, оти мора ние да разгасниме бреуѓе. Како македонец човек го викам, абе не може нас осумничени криминалци да не водат ова држава? А мора ние да знаеме дали се вистина на криминалци, дали е тоа Груев, Груевски, дали е тоа Заев, дали е Тачи, дали е Ахмети. Ние мора да знаеме дали се вистински криминалци овие, дали па само ги така ги зрне набуша луѓето. Добро. Во таа смисла ви благодарам и пријатно. Ви благодарам и јас, поздрав до село Десово и ви посакувам убав ден таму. Основите на парламентарната демократија се состојат од тоа што во собранијата, односно во парламентарните домови, секогаш имате некои кои што се на власт и некои кои што се на опозиција, за да си опонираат едни со други, да се спротивставуваат и да се извлече најдоброто за граѓаните. Добар ден. Блаже од Прилеп. Поздрав до вас, Блаже, повелете. Види, Огнен, голема врева се напреј за платите за опозиционерите. Добро. Овде, во ова има сето кршење на закон. Го молам обвинителот Зврлевски да го најди кој е виновнику, што овие толку души земаја толку и толку време пари. И штетата да е плати тој што не му и припати оставките. Добро. Тоа би било се. Оти овој народ никако да свати, да разбери. Оти, ние те виновни тие. Еден некди вака вели. Јас вели работам кај приватник и три ден ако не појдам, нема плата, ќе ми испусти без работа. А што ќе прави тој, ако приватник го сака да му дава пари и му плаќа. Колку магарина. Јас немам видено, Пријатно и се на јуни. Пријатно и до вас и посакувам убав ден во Прилеп. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден, среќен и убав ден. Вака, ова е джунгла, што се кажува. Тој рекол вака, рекол онака, рекол. Дај малку позитивна енергија да ставиме. Не само со нега, ние не сме деца, ние сме возрастни луѓе, како така? Ке се напаѓаме еден со друг. Ке кажуваме, тој вака рекол, она и онака, чекај, застане малко, сега се влезени, можда, ќе се смира тие СДС, нема така да биде како што мислат они, или ние, на бафтаници, од рака, лупај како Максим по дивизија. Не е така тоа. Се си има твое. Ние не сме експерти за тие работи и не им легуваме во главата што мислат они. Та е греота и срамота, така што се вика. Никаква позитивна енергија не дадоа. Се негативно. Вака не се прави. Вака ние сами еден со друг си очи вадиме. Со убаво, со фин начин и со достоинствено. Да има доблест. А не, шо ми на ум, то ми на друм. Толку од мене, ви благодарам. А могу те сакам да ми биде зет пак. Ајде, пријатно. Пријатно и до вас и благодарам за јавувањето. Добро, да, следен гледаш на линија. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. На телефон Благојче Георгиев од Кочани. Поздрав до вас, Благојче до Кочани, повелете. А како сте, Огнен, добар? Добро е, супер. Еве, се уште се размислувам, толку многу понуди вака за ви кажам за внуци, за керки. Значи, или сум веќе престарен и време ми е да влезам во брак, или, не знам, треба да се одлучам, значи. Нашиот менталитет мора така се, знаеш, таков ни е менталитетот на нас, да се понуди нешто. Добро, ако не за друго, ке си ја пеам Ерген одев 100 години. Повелете.
за Кавраков, очити права, морам да му кажам дека Бранко е крив, тој дека да убеден да е Добре, Бранко. Бранко е за се крив одамна. Тоа ви е исто како Ерген одев 100 години. Бранко е крив 100 години. Бранко е крив, е так. Да му појаснам на човекот, пошто сакаше тоа да го каже, ама не се доискаже, еве, Бранко е крив. Добро. Ја, Бранко заврши со политиката. Так. Овој слепи миш денес кога го гледам, Илија Димовски. И, значи, зборуваат и за како влегли у владата, зошто взимале пари. Значи, јас, како што го знам, законот за работни односи, сега не знам дали важи за парламентарците тој. Три дена, ако не се јавиш на работа едно по друго, ти следува отказно решение. Па што кукаат дека и давале плата сега, не ги пристателени ни нито оставци? Не ми е јасно на мене тоа. И овој Миленко таму, тие баграта што беше собрана тоа, не знам на што личеше. Добре. Опозицијата се, се враќа во парламент, Козарот надвор, кажува ја брани Македонија. Добро, да се оградиме од квалификувања на, на луѓето. Да. Животински. Да, добро. Ви благодарам, Благојче. Огнен поздрав. Поздрав до вас до Кочан, ви посакувам убав ден таму. Добро е, значи, еве го 1. Септември дојде, доколку вчера емисијата беше така мирна и тивка, веќе денеска станува повжештено отколку предходно. Се надам дека убаво се одморивте во изминатиот летен период, затоа што дефинитивно ќе ги изгледа вака секое издание. Добар ден. Добар ден. Да, ве слушам, повелете. Видите, самата реченица, многу убаво, многу мило, 1. Септември секој се врати во својата клупа. Јас мислам дека ќе се тура крај на оние кауги и од дедот, ако се познава од Сабајле, вели да ќе тргне на добро и не ќе има некои пак возрлави кои ќе ги успеат ово нешто. Јас сакам и така да заврши и цела година како што почна, затоа што само така може да одиме напред и ово е нешто плюс и за Македонија и за ученици и сите овде просветата беше до сега на Куршум, стално на, на Нишен. И затоа многу ме радува ако се остана, мислам, до крајот, се вака како што е сега почнато. Ве поздравува Југов, се најубаво. Поздрав и до вас, ви посакувам убав ден на Југ. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Да, добар. Ве слушам, повелете. 1. Септември, горете со 1. Септември, си се врати в клупа сите, што требаше се врати. Меѓутоа, што беше 30-31 август. 400 закони беа донесени. Зошто? Зошто не беше донесен закон, например, на овие сега, што седна в клупа во парламентот, да не му се плати, да не му се даи, да не му се плати она, мислам, осусувањето од работа. Не знам зошто. Зошто владата тоа не имаше шанса да ги донеси тој, тој закон. Многу лесно. Меѓутоа не го донесе. Значи, играт. Некој има будник на темето и се игра со народот. Не ми се верува дека нешто ќе биде од овој парламент. Овој почна, како што почна, почна неуспешно. Мислам со кревање раце, со како први на изборите беа поварено двотретинско мнозинство и се доби двотретинско мнозинство. Така да ми се чини дека излегле бомби, бомбите само беа прифатени од народот и од тие што беа заинтересирани што е тоа бомба и што содржа тие. Во меѓувреме позицијата си тураше темели таму на објекти кои што се стари веќе 4-5 години. Фрлаше лопати, што ти ја знам, се расфрлаше со 300 чуда, чешми отвораше и како ништо да не било. Не знам, не знам како ќе продолжи овој парламент понатаму, ми се чини многу лош старт има. И ми се чини дека ништо нема да биде. Тие и понатаму ќе го користат мнозинството. Гриевски понатаму се фали дека не знам колку народ гласал за него. Ниту гласал, ниту ништо. Тука тоа е сето купена работа. Нормално, го ќе му платиш на некој, ќе гласа однака како што ќе му речиш. Добре. Тоа е готова. Јас
не ми се верува дека нешто ќе биде успешно. Освен сега да се работи за јавни обвинител, ќе видиме тој која кој ќе биде и која улога ќе игра, на дали ќе ја земи, дали на вистина ќе дели правда или ќе завземе некоја страна. Добро. Тоа е цела работа. Иначе очигледно е, бомбите се очигледен криминал, нема што тука да се размислува. Јавни обвинител има сериозна работа околу тоа. Ако сака на вистина да расчисти така, нешто, добро. Има работа. Добро. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас и убав ден. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Ве слушам, повелете. Добар ден. Ве слушам, повелете. По трет пат во емисија со брата Рој од Охрид. Поздрав до вас. Повелувам од аеродромот на вода во Лубаништа. А, така, супер, добро. Кравите таму ли се? Повелете, ајде. 25 години ни кличка, ни ништо немам. Работава неоти, а сите тие партиските ќе му влезиме. Од кај има е земено? Од каде се ране да видиме? Фирма имам, фирмата од даноци не можам да ја кривам на нозе. Практично само како за даноци да работите? Па и минус. Во Охрид, да. Так. Добро. Ве слушам, зборувајте. Да, зборувајте, ве слушам. Вам ви доцни гласот, ама ние ве слушаме во програма. Абе, Луѓево, не знам што му стана на Луѓево. Има е мало мозок? Дали има е мало мозок? Не, ојд работава. Добро. Тоа би било се? Не е се. Ајде, повелете. Зборувајте континуирано, ние ве слушаме. Ако сум ја со опозиција, никога со криминалци не би правил муабет. Со терористи, со други групи. Добро. Поздрав, се најдобро. Ви благодарам, поздрав и до вас до Лјубаништа и убав ден таму. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Добар ден. Дали имаме некој на линија? При крај сме со емисијата некаде, но дали имаме некој последен? Добар ден. Дали се слушаме? Да, да. Повелете, ве слушам. Да, да. Зборувајте, зборувајте, ве слушам. Може би ви доцни гласот, но веќе сте во програма. Огнен. Да. Пред мене претходникот се јави од Лубаништа, ама не беше блиску до Светинаум, до црквата. Јас сум под црквата. А, добро. И сум со субрата Рој заедно во друштво. И ми се жали дека таму го гњавеле за некои си милиарди, некој таму кукувиле печестина. Ова она, тој да дојде да го опитат нашиот вовде, ќе речит, а ве шо се то печестина, ќе му речит печестите, овие, кај мене ич не ме гњават. Само уште од Джумајлија фали да ми се јави некој и таман да бидеме комплетни. Од Джумајлија не, бака сега, таму нема трева, многу е голема суша. Е, да, до душа, така, августот така беше. Многу вода имат ваму и травите, кравите како пасат, некој дули разбрам се, жалат се подуле и пукнали од тревата. Ме слушаш? Ве слушам се. Е, така, кравите вошле пофира. И сега од стрништата многу имаат јадено тоа, да. Молим? Викам од стрништата незапалени имаат јадено многу. А, да, мучадело, многу и се опиле. Да. И сега, вака сериозно за темава. Заборев, која беше, бе? Секој во својата клупа се врати. Да, секој во својата клупа. Леси се врати и дома. Овие, ама и овие се вратија во својата клупа. Некои беа заборавени од југот, од северот, од истокот, од западот, кои имат цели фамилии вработено во администрација. Так. И сега не може власва да му дајат на сите пари да се јавуваат, му даваат на печестина да ги застапуваат. Али јас како Венцо Кавраков од ШИП, од Институтот за демократија, многу поздрав до 24 вести и I love you.
Поздрав до вас и благодарам за јавувањето таму до Свети Наум кај водата со собрата Рој и за последните двајца гледачи. Утре ќе чекам некој од Джумајлија да се јави. А да, тоа беше последниот гледач во денешното издание на Очи во очи. Ви благодарам на сите за вниманието. За крај, само сублимирано, може би и во сите аспекти на темата, дали станува збор за првачиња, основци, средношколци, првачиња, пратеници или веќе пратеници кои што повторуваат во клупата. Најважното нешто во целата приказна на сите аспекти е се одделенските наставнички или наставници. Многу зависи од тоа колку ќе биде строга одделенската наставничка кон тие кои што се во клупите и кој од тие во клупите ќе им велат на другите, ќе те кажам на учителката. Пријатно од мене.